Добро вечер. Вести во 18 часот во НИВ ќе гледате. Кога волјата за живот ги победува лузните. Повредените во Пулс заиграа кошарка. Во Македонија се лекував, бев во болница скоро 1 месец и сега фала му на Господ сум одлично. Велосипедска трка и планинарски марш за 63-те загубени животи. Крај на импровизациите и преклопување на надлежностите, што предвидува новата стратегија за справување со масовни несреќи. Нашиот систем да биде спремен за да може во реално време и брзо да делува. Трамп порачува, нема услови за примирие со Иран. Ормузскиот теснец ги бранува берзите. Каква цена на горивата ќе испорача регулатор на утре? Повеќе од 100 надпреварувачки се ги измерија возачките вештини. Женско рейли на скопските улици. Од кога ни тргна добро, решивме да се надпреваруваме 3-та година за прво место. Почит кон жртвите и поддршка за повредените. Во Кочани денеска продолжи одбележувањето на годишнината од трагичниот 16 март. Во чест на жртвите се одржа велосипедска трка, планинарски марш и кошаркарски хуманитарен турнир меѓу повредените. Пораката е дека градот мора да ги залечи раните и да продолжи да живее. Во Кочани беше Миријана Мирчевска-Јовановиќ. По една година помината во лекување во болниците, редовни медицински контроли, закажување на нови интервенции поради повредите од пожарот во дискотеката Пулс во Кочани. За прв пат денеска повредените ги облекоа патиките и дресовите и играа кошарка. Повредените играа турнир во чест на нивните загинати другари. 36 годишниот Драган Давидковски е со повреди од кобната ноќ. Многу се чувствувам подобро. Одам редовно на ласерски третман во Скопје. Редовно доаѓаат пулмолози во Кочани, вели Дејан. Денеска среќен што со неговите сограѓани кои заедно се бореле за живот во болницата, веќе може да спортуваат. Да, денес прв пат излегуваме, ќе имаме настан хуманитарен со хуманитарна цел. Јас имав и изгореници и внатрешни повреди. Како се чувствувате сега? Во Македонија се лекувавте? Да, во Македонија се лекував, бев во болница скоро 1 месец и сега фала му на Господ сум одлично. Многу подобро. Голема поддршка во лекувањето на физичките рани, но и со разговори е докторката и директорката на Кочанската болница Катерина Паник-Мирчовска. Таа денеска на теренот беше среќна што играат кошарка. Овие млади луѓе ќе имаат нова предизвикувачка година, кај дел ќе требаат нови хируршки интервенции, но се треба да е внимателно и без брзање, потенцира Мирчовска. Нас ни е гордост и како општество и како институција што се тие живи, што продолжуваат со нивниот живот, што се враќаат на нивните секојдневни активности, особено на спортот, бидејќи спортот е еден вид, значи со оглед на тоа дека имаат изгореници на рацета, еден вид на физикална терапија за нив во блиска иднина, кај дел од нив ќе започнат и хируршките интервенции, оние кои што дозволуваат нивните лузни во овој период да се направат. Тоа се сложени лузни, сложени повреди и не треба да се брза со било која, секоја избрзана одлука може да значи формирање на нова лузна. Најголема поддршка на младите кошаркари им дадоа нивните граѓани, кои со насмевка ги бодраа и во надпреварот, но и во борбата во лекувањето. Собраните средства ќе се донираат за спомен обележје, кое ќе се изгради во градот Кочани. А денеска овие луѓе кои беа повредени во пожарот покажаа дека со добра волја и сила и позитивна енергија може да се направи подобро за сите. На градскиот плоштад велосипедисти со возење на неколку рути одадоа почит на загинатите во пожарот и поддршка за повредените. Денеска и утре продолжуваат активностите посветени на 1 година од пожарот во Кочани, каде загинаа 63 луѓе, а 200 беа повредени.
А на централниот настан насловен Кочани ви благодари попладнево градоначалникот на општината Владко Грозданов одржа емотивен говор за благодарувајќи им се на сите лекари, медицински тимови, волонтери и амбасадите кои учествуваа во спасувањето и лекувањето на повредените. Во рамки на настанот општина Кочани додели благодарници на 36 болници од странство, како и на амбасади, државни институции и министерства кои помогнале. Од сите страни пристигна помош. Болниците во државата и во многу други држави ги отворија своите врати. Доктори и медицински тимови се ставија на располагање без двоумење. Во тие моменти не гледавте само пациенти. Вие гледавте како на ваши деца. Вие гледавте на животи што мора да се спасат. Вие ги дававте вашите животи за да ги спасите нашите деца. А паралелно со одбележувањето на трагедијата продолжуваат и потресните сведоштва на најдиректно инволвираните. Една од нив е медицинската сестра Даниела Јованчевска од Кочанската болница, која за Канал 5 ја раскажа безпоштедната битка копната вечер, вклучително и фактот дека меѓу повредените бил и нејзиниот син. Владата вчера усвои национален план за справување со масовни жртви, во кој прецизно се поделени надлежностите во случај на големи трагедии. Михајло Видимлиски. Трагедијата со пожарот во дискотеката Пулс во Кочани остави длабоки и тешки последици кај семејствата на загинатите и повредените, но и ја стави на тест пожртвуваноста на медицинските работници. Даниела Јованчевска е медицинска сестра од Кочанската болница. Копната ноќ на 16 март лани била дежурна. Пред камерата на Канал 5 раскажа дека во својата 30 годишна работа никогаш не се соочила со такво нешто. Но најтешко од се бил моментот кога спасувајќи други деца кои биле донесени во болницата, добила повик од нејзиниот син кој заедно со сопругата биле меѓу повредените во Пулс, со што Јованчевска се нашла растргната помеѓу мајчинството и професионалноста. Мислев дека ме бара некој од докторите за реанимација. Го зедов телефонот и тогаш го слушнав гласот на син ми кој ме побара и ми рече: "Мамо, кај си ти? Ние сме на интерно оделение." Во тој момент ми се пресекоа нозите, но Господ ми даде некоја сила. Се косев од една страна со мајчинството, а од друга страна со професионалност. Како да ги оставам овие деца околу мене сите, а да трчам да ги видам моите како се. Даниела немала дилема дека не може никој од повредените да го остави, откако пристигнала помош во болницата од останатите сестри и му кажала помош и на најблиските, кои за среќа поминале само со повреди. Таа сведочи и за првите моменти, откако им јавиле дека имало пожар, носењето на пациентите и целиот хаос во кој морало да се одговори на голем број повредени во ситуација на мал број медицински персонал. Никој од нас во тој момент не очекуваше дека бројката ќе биде толку голема. Од сите страни ни доаѓа пациенти. Во почетокот побарав веднаш помош од дежурните медицински сестри од другите оделенија и од дежурните доктори. Гледав на што поголем број на деца да се помогне. Јованчевска се надева дека оваа трагедија е лекција за сите нас и дека нема да се повтори, но сепак случувањата отворија дилема околу функционирањето на системот и подготвеноста на медицинските центри да одговорат во вакви ситуации. По Кочанската трагедија, потоа и случаите со Ласкарци, Тетовската модуларна болница и автобуската несреќа во Бугарија, во кои имаше десетици жртви и повредени. Министерството за здравство представи национална стратегија за справување со масовни жртви. Според тој документ понатаму ќе имаме и акцијски план кој што ќе направиме нашите институции, нашиот систем да биде спремен за да може во реално време и брзо да делува кога ќе има потреба од таков тип на делување. Планот предвидува централизирано носење одлуки и управување со кризата на највисоко државно рамниште, со цел да се елиминира дезориентираноста и поклупувањето на надлежноста на терен. Второ ниво е предболничкиот третман, каде фокусот е ставен на ефикасна теренска тријажа, брза евакуација и безбеден транспорт. И третото болничко ниво ги уредува протоколите за прием и итно лекување на голема група повредени во медицинските центри.
А утре околу пладне ќе се знае каква цена ќе испорача регулаторната комисија за енергетика. Блокадата на Ормускиот теснец и скокот на цената на нафтата на над $100 за барел ја одбележа неделата што измина. Минатиот понеделник регулаторна одлучи да ја зголеми цената на дизелот за 14,5 денари, а на бензините за 5 денари. Во случај на драстично зголемување на цените, од владата најавија намалување на ДДВ-то од 18 на 10%, а потоа и на 5% доколку за тоа има потреба, следејќи го движењето на цените на берзите. Внатрешната контрола при МВР поднесе кривична пријава и поведе постапка против полициски службеник, осомничен за кривично дело, полов напад и силување малолетник. Тој во период од 1 година во повеќе наврати го наведувал момчето на полови дејствија, кое по подолго време одлучило да проговори. За овој случај Здравко Димитров. Околу 1 година трпел сексуално злоставување од полициски службеник и молчел. Малолетникот Велес во изминатите 2 години доживеал вистински пекол, откако во повеќе наврати бил наведуван да врши полово дејствие врз себе си. Одделот за внатрешна контрола на МВР до ОЈО Скопје поднел пријава против осомничениот ВК за полов напад и силување. Малолетникот роден во 2008 година бил сексуално злоупотребуван во текот на 2024 и 2025 година, а случајот не го пријавувал поради чувство на вознемиреност, срам и страв дека може да има негативно влијание врз него, доколку се дознае дека бил жртва на сексуална злоупотреба. Одделот за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди при Министерството за внатрешни работи против полицискиот службеник ВК ќе поднесе предлог за поведување на постапка за кршење на работниот ред и дисциплина и ќе изрече задолжителни мерки за одземање на службеното оружје, упатување на задолжителен психолошки и психијатриски преглед и отстранување од работното место, односно суспензија. Психологот Мирјана Јовановска-Стојановска вели дека секој што е жртва на било какво насилство треба да се охрабри и да пријави во полиција, дури и ако станува збор за полициски службеник. Вели не може да зборува конкретно за случајов, но според неизе тој отвора многу прашања, дали може би треба нешто да се менува при самата селекција на нови полицајци, како и позачестени психолошки тестови. Секој кој се чувствува како жртва на сексуално насилство треба да го пријави насилникот, без разлика кој е од другата страна, дали е тоа некој авторитет, дали е тоа некој возрастен, постар, познат, роднина, некој близок, некој па дури полициски службеник, значи секој би требало да биде пријавен. Ние не можеме да зборуваме за овој случај или да го споменуваме воопшто во однос на менталното здравје, во однос на карактеристики на личноста, во однос на идентитетот, би требало секако да биде многу построга, многу поширока, и да не биде тоа само еднашка во моментот на регрутација. Од обвинителството засега нема информација што презема во врска со случајот и дали е отворена предистражна постапка. Министерството за земјоделство и владата ја започнуваат новата теренска кампања "Гласот кој го слушаме, македонско најдобро", насочена кон директна комуникација со земјоделците и представување на актуелните мерки и политики за поддршка на земјоделското производство. Во рамке на кампањата 2 големи тима ќе посетат повеќе од 30 општини, додека 6 помали тимови ќе опфатат над 120 населени места низ државата. Новиот средби ќе се разговора за реалните предизвици со кои што се соочуваат македонските земјоделци, ќе се слушнат нивните предлози и идеи, но ќе се презентираат и политиките и мерките за поддршка на македонското земјоделство, производството и сето она што е сработено изминативе речиси 2 години мандат на владата. Верувам дека најдоброто од Македонија доаѓа токму од македонските ниви и вредните раце на нашите честни, работливи земјоделци. Затоа оваа кампања е посветена токму на нив, на луѓето кои што ги хранат народот и ја одржуваат традицијата. СДСМ денеска на пресконференција објавија информации за, како што велат од партијата, бизнис мрежата на премиерот Мицкоски во енергетиката, која се протегала од офшор компании преку регионални бизнис партнери до поставување на блиски луѓе на клучни функции во државните институции. Погледнете го само овој октопод.
На врвот секако е Мицковски. Преку Адамовиќ, функционер на СНС, сестринската партија на ВМРО, доаѓаме до офшор компанијата во Кипар, од каде и почна одмотувањето на ова бизнис енергетско клопче. Од офшор структурата на Кипар е компанијата Altaria Research Group, која води до Руднап Груп, енергетски холдник на српскиот бизнисмен Воин Лазаревиќ. Тука Мицковски има уште еден свој човек, министерката Сања Божиновска, која пак се поврзува директно со Руднап. Од ВМРО ДПМН пак и денеска вела дека СДСМ бил инволвиран во вчерашниот протест на Сојузот на синдикати на Македонија. Според партијата, политичките обележја на протестот биле потврда дека ССМ и СДСМ делувале заеднички. Граѓаните беа сведоци дека на така наречениот синдикален протест имаше лица со обележја на СДС. Обележјата на СДС и промотивниот материјал може да го видите и вие на фотографиите зад мене. Почитувани граѓани, ова е само доказ дека синдикалците не се организирале сами, дека на синдикалците им помагале локалните штабови на СДС. И тоа им помагале во целата организација на вчерашниот протест. Им помагале лица на СДС од Куманово, Тетово, Струмица и слично. Настанот вчера беше само доказ дека има равенство помеѓу ССМ и СДС, односно дека ССМ и СДС се едно исто. Скопје денеска беше домаќин на 7-то традиционално женско рели, настан што ги собира жените љубителки на автомобилизмот, надпребарувањето и тимскиот дух. Женското рели го организираше Автомобилистичката федерација на Македонија, а учествуваа повеќе од 100 учеснички, организирани во екипи поставени од возач и совозач. Првиот дел од релито опфаќаше градска рута, втора етапа беше спретно возење на затворен паркинг во контролирани и безбедни услови меѓу конуси. Организаторите велат дека целта на релито е да истакне улогата на жените во мотоспортот и да ја поттикне тимската работа и позитивната енергија. Учеството во женското рели е бесплатно. Возачот ги вози двете етапи. Совозачот има многу важна улога, односно во првата етапа ја чита мапата за како точно да извозат и да се движат, додека во вториот дел и помага добро и вешто да се справи со извозување на спретното возење и да ги погоди сите елементи. Мотивот ни е да го поддржиме, да ги поддржиме жените во автомобилизмот, да им дадеме поддршка на сите што сакаат да возат, трки ги микани, па и општо да се охрабрат сите жени да возат. Едноставно сме дојдени ради атмосферата, ради убавото дружење. Првата година сосема случајно, ама од кога ни тргна добро, решивме да се надпреваруваме трета година за прво место. Значи очекувате пласман на шампионатот? Се надеваме, да. Тука ги завршуваме вестите, се гледаме во вечерните, имајте убава вечер.